Почитувани граѓани, денеска општина Карпош врши реконструкција на дел од улицата Даскал Камче во должина од 100 метри. Цената на оваа инвестиција чини околу 540.000 денари, ја изработува фирмата Битем. Она што во минатиот период го направивме како санација на улици во Козле, односно крак од улицата Јури Гагарин, крак од улицата Прашки и пристапниот пат до Порта Козле зградите, продолжува сега со оваа реконструкција. Овде во Карпош 1 до Нова година планираме и целосна реконструкција на оваа улица и на останатиот дел, како и целосна и темелна реконструкција на улицата Бранислав Нушич и делот од Гиго Михајловски улица, која што ги поврзува Бранислав Нушич и улицата Даскал Камче, и на овој начин целосно да го затвориме со реконструкција овој дел од Карпош 1.